дека се во најсурова форма на искористување на човековото тело и труд. Голем број од жртвите на трговија со луѓе се млади лица на моја возраст и возраст на моите врсници. Проектот има за цел да ги зајакне младинските работници да станат активни агенти во борбата против трговија со луѓе. Преку проектните активности, младинските работници ќе имаат можност да се стекнат со знаење, со вештини, но исто така проектот ќе овозможи и мобилност на младинските работници со цел размена на искуства и знаења помеѓу младите кои што се вклучени во оваа проектна иницијатива. Очекуваме дека преку ваквите активности ќе се овозможи зајакнување на локалниот одговор во борбата против трговија со луѓе, но и поголема вклученост на младите против овој феномен. Младите ја претставуваат сржта на едно општество. Токму затоа ние како организација сметаме дека се клучни во борбата против трговија со луѓе. И затоа континуирано инвестираме во проекти од ваков тип, за да го зголемиме нивниот потенцијал, да им го зголемиме знаењето и тие понатаму да станат активни чинители на ова општество и активно да се борат заеднички против трговијата со луѓе. Сметам дека колку што е битно училиштето, толку се навистина битни и од еднакво значење се и младинската работа, и волонтирањето, и активизмот, значи вклучувањето во сите активности што се воншколски. Со самото вклучување кон тие, ете, воншколски активности, ние се стекнуваме со одредени искуства, со знаења, со дополнителни знаења, се стекнуваме со вештини кои навистина ќе не спремаат за иднината.